Тешки метали има во увезените домати и краставици, а Агенцијата за храна и ветеринарство дозволува со нив да се хранат граѓаните, обвинија денес од ВМРО-ДПМНЕ, илустрирајќи извештаи на агенцијата. По оваа анализа на домат, констатирано е присуство на кадмиум од максималните дозволени количества 0,05 мерни единици, во извештајот се детектира резултат од 1,34 мерни единици. Ова е за 27 пати над дозволените количества кои што треба да ги има овој производ. Вториот хемиски елемент, тежок метал олово, согласно правилникот за максимално дозволено ниво е 0,10 мерни единици. Во овој резултат кој што денеска го презентирам, количеството на детектирано олово е 4,48 мерни единици и тоа е за 45 пати над дозволената граница за присуство. Вториот резултат од Државната фитосанитарна лабораторија, кој што исто така накратко сакам да го презентирам, се однесува на примерок од крставица, нарачател Агенција за храна и ветеринарство, дата на земање на примерок 28.5.2023 година, дата на завршување на анализата 30.5.2023 година. Овдека во овој примерок на крставица се детектирани три хемиски елементи, односно тешки метали. Првиот е арсен, каде што согласно правилникот не е дозволено присуство на овој тежок метал во храната за човечка исхрана и во резултатот е детектиран бројка, односно 2,05 мерни единици, што е катастрофален податок.